Ви сте во 18 часо. Добар ден. Во нив ќе гледате. Станува ли ситуацијата алармантна? Македонија бележи нов рекорден број на заболени од коронавирусот. Здравствените власти смируваат. Сметаме дека бранот многу кратко ќе трае. Скопје масовно се евакуираше од полицискиот час. Туристичките центри преполни. Локалците се жалат на непочитување на мерките. 80% од посетителите, односно луѓето кои што веќе ги затекнавме на рекреативните патеки и на јавните површини, не носат заштитна опрема. Време е за прв албанец премиер. Ахмети предизборно го условува формирањето влада. Заев и Мисковски со експресен одговор. Петровска најавува кривична пријава за Мицкоски, откако беше затекнат во кафеана во Дебармаало. Ова не е политички случај. Ова е настан по кој се сторени кривични дела. 15.000 отпуштени за 3 месеци. Корона кризата загрозува уште најмалку 40.000 други работни места. И тоа значи дека навистина имаме стагнирање во економијата. Жариштата да се затворат веднаш за да се спречи неконтролирано ширење на вирусот. Докторката која откри вариола вера за состојбата во Македонија. Само да се стреже обруч око сваког жаришта и да се жариште изолуе што пре. Официјалните бројки за новозаразени повисоки од неофицијалните. Потврдени се вкупно 180 нови случаи на заразени со коронавирусот, повеќе од 100 се во Скопје. Министерот за здравство уверува дека кластерите се познати и не постои ризик за неконтролирано ширење на вирусот. Вели, веќе од понеделник повторно ќе функционираме без било какви рестрикции. Од центарот на Скопје ја вклучуваме Сања Трајковска-Ставров. Сања, поразителни бројки соопшти министерот денеска. Што велат податоците? На што се резултат овие бројки? Така, 180 ново заболени од коронавирусот. Ова е нов рекорден број, а се должи на зголеменото тестирање на контактите со веќе потврдените заразени случаи со коронавирусот. Ова го соопшти министерот за здравство Венко Филипче на пресконференцијата попладнево и посочи оти под контрола е самата ситуација. Познати се кластерите, станува збор за 15 семејства од Скопје. Знаеме дека во главниот број, во главниот град, имаме и најголем број на случаи. Во последните 24 часа овој број е 109. Повеќе детали за новите податоци, меѓутоа и за кластерите, предлагам да слушнеме од извештајот на колегата Лука Андреев. Бројката на нови случаи на коронавирусот во земјава вртоглаво расте и покрај тоа што пред точно еден месец беа регистрирани 8 ново заразени, а епидемиолошката крива беше во пад. Денешниот биланс е далеку поинаков. Со 180 ново дијагностицирани на COVID-19, Македонија го урна вчера поставениот рекорд и ја надградува поразителната статистика, па така здравствените власти веќе трет ден бележат троцифрен број на нови случаи. Министерот за здравство Венко Филипче смирува, тврдејќи дека вториот бран кратко ќе трае. Околу 15 семејства вкупно носат 90% од новите случаи, што значи дека болеста се шири тесно во рамките на овие кластери. Има и нови спорадични случаи кои што не може да се поврзат со овие семејства, што е доказ дека вирусот постои, но зголемениот број на заболени може да се каже дека е очекуван поради начинот на тестирање кој што го применивме овие изминати денови, со оглед на тоа што првите случаи од семејствата покажа дека има одреден број на асимптоматски носители, сакавме детално да видиме колку е тоа силно изразено. Повторно, најголемиот дел од новите случаи потекнуваат од Скопје 109, а следуваат Куманово 26, Штип 15, Тетово 12, а по неполни 50 дена оддишка во Дебар повторно позитивен тест на корона. Според Филипче, сепак позитивно е, што кај најголемиот дел од случаите нема потреба од хоспитализација, па немало да дојде до италијанско сценарио. Вирулентноста значено слабе. Анализата на симптомите во изминатите 7 дена покажува дека има огромен број на случаи кои што се асимптоматски и со многу лесни симптоми, близу 90%. Во исто време знаеме и дека не е здравствениот систем во ризик.
Затоа се зголемија тестирањата, затоа се тестира и примарните контакти во семејствата кои што немаат апсолутно никакви симптоми. Тој информира и за 11 заразени здравствени работници во 8 септември и двајца на клиниката за гинекологија. И приватната Систина соопшти дека двајца нивни доктори кои се сопружници се позитивни на COVID-19. Неофицијално вирусот влезе и во Центарот за јавно здравје во Скопје. Сања, Скопје е под долг полициски час до понеделник наутро. Каква е сликата од главниот град? Се почитува ли мерката? Од она што успеавме да снимиме од терен, мерката, односно забраната за движење во главниот град, се почитува. Разговаравме и со дел од епидемиолозите и познавачите, тие велат дека зголемениот број на граѓани кои решија пред почетокот на полицискиот час да го напуштат Скопје, може би нема да ја расшири заразата и во другите градови, секако доколку ги почитуваат мерките. Тука предлагам да ја видиме и сликата денеска од Скопје. Мирна и празна метропола. Скопје го живее 80-часовниот полициски час. Пустите улици по 8-дневната пауза повторно се приказ за главниот град на Македонија во време на епидемија. Оние што останаа во Скопје ги почитуваат забраните. Коронавирусот најбрзо се шири во Скопски чаир. Здравствените власти ова го препишуваат на непочитување на мерките и препораките. Меѓутоа, новиот воведен 80-часовен полициски час засега се почитува. Откако се соопшти дека има постојана забрана за движење цели 80 часа, огромен дел од граѓаните од Скопје решија да го напуштат градот, па евидентирани се 20.000 возила што пред стартот на полицискиот час излегоа од него. Под предпоставка оти во едно возило се превезувале по две лица, се доаѓа до бројка од најмалку 40.000 луѓе што ги напуштиле своите домови во главниот град за да одат во туристичките места, каде што полицискиот час е со паузи од по 11 час. Но епидемиологот Даниловски смирува оти ваквата постапка на граѓаните не значи дека заразата ќе се прошири онаму каде што во моментов ја нема. Епидемиолошкиот ризик да се случат контакти и да пренесат заболување, да речеме, и не се толку големи, отколку ако би останале дома. Второ, мислам дека нема и во сите други делови од Македонија, ќе има полициски час, но со ограничено трајање. Според професорот Пановски, пак, овој полициски час нема да направи кој знае каква разлика, оти грешката е веќе направена, а ситуацијата е излезена од контрола. Тоа е само една привремена мерка која трае 3 дена. Мерките требаше да се донесат тогаш кога требаше, уште пред да се разлабават се изгуби контролата во некои делови. Му се дозволи на еден бивш оджа да кажува што да прават верниците, а партијата која ги контролира повеќето тие не го демантираше, напротив, го подржа на некои начини. И така букна инфекцијата, односно, може да кажам од искуство, ако немате контрола на целата држава и дел од нив, од политичарите признаваат дека се немокни, борба против епидемија невозможно, бидејќи таа не познава партии, вери и така натаму. Поради вирскиот празник за душница, од владата решија да не се дозволи посета ниту на гробиштата. За прв пат се забрани посета на гробиштата. Дел од представниците на Македонската православна црква, ваквата одлука ја нарекоа атак врзнив. Дел пак ги повикаа верниците да ги посетат храмовите, онаму каде што нема полициски час. Кризниот штаб на владата одлучи повторно воведување на ригорозни мерки по драстичниот раст на кривата на заразени. Така, Тања, иако надлежните велат дека ситуацијата со коронавирусот во земјава е под контрола, сепак сликата од туристичките места во Македонија е многу поинаква. Со неа се покажува дека дел од граѓаните што отишле таму и заминале на овој продолжен викенд не ги почитуваат мерките. Предлагам да го слушнеме тука и прилогот на колешката Мирјана Јовановиќ. Охридската чаршија полна со туристи. COVID-19 не ги застана Скопјани да прошетаат и да го искористат продолжениот викенд. На снимките посетителите без маска, близко еден до друг, уживаа на топлото време. До 16 часот, кога и таму ќе почне полицискиот час.
и доиран со наполни со туристи, на кејот и на плажата. Градоначалниците на Мака и Страф, бројката да не се зголеми и нивните општини, да не станат нови жаришта. Ситуацијата е загрижувачка, бидејќи јас можам да кажам дека 70% од посетителите, односно луѓето кои што веќе ги затекнавме на рекреативните патеки и на јавните површини, не носат заштитна опрема, односно не се придржуваат кон мерките и препораките, се групираат, едноставно кажано, оваа ситуација не води на добро. Да, дојдете во Дојран, тоа не е ништо спорно, ние сакаме посетители и од секогаш сме биле гостопримливи, меѓутоа, на вистина, почитувајте ги мерките, придржувајте се кон препораките, затоа што ќе има засилена контрола и од страна на МВР и од страна на институциите во општина Дојран. Заменик министерката за внатрешни работи Славјанка Петровска рече дека ќе прата дополнителни полициски сили во Охрид и Дојран. Во моментот е навистина конкретно во Охрид, таму дополнително утринава се испратени полициски службеници кои ќе им помогнат на своите колеги. Меѓутоа јас упатувам еден апел до сите граѓани, а тоа е дека полицијата не може да ја замени совеста на секој од нас. Ние ќе бидеме навистина ригорозни во спроведувањето на мерките и ќе се трудиме законот да биде спроведен подеднакво за сите граѓани. Тридневниот полициски час во Скопје го испразни градот. Најголем дел од граѓаните го напуштија главниот град, иако е најсилно жариште на коронавирусот. Тања, и покрај 80-часовниот полициски час, кризниот штаб при владата сепак ќе заседава и денеска. Седницата е најавена за 19 часот, а според информации со кои што во моментот располагаме се неофицијални, сите представници ќе разговараат за новите податоци со состојбата со коронавирусот во земјава. Сања, ти благодарам. Останува секако да видиме која ќе биде конкретно темата на владината седница и што ќе се донесе вечерва во 19 часот, како што каже, закажана оваа владина седница. Министерот за здравство Венко Филипчев во неколку наврати се обидува да прикрие бројки на новозаболени од корона заразата по наредба на Зоран Заев, обвинуваат од ВМРО да ДПМН. Најпрво, директорот на болницата во Штип, кој е член на СДСМ, поранешен пратеник на СДСМ, пред неколку дена објави дека има 14 нови заболени во Штип, а Венко Филипче истиот ден подоцна објави дека има само еден. Значи, Венко Филипче се обиде да сокрие 13 случаеви во Штип. Само во три наврати Венко Филипче се обиде да прикрие над 20 случаеви во рок од 3 дена. Колку ли само има прикриено случаеви Венко Филипчен из целата држава, што не ги кажува само за да го задоволи својот шеф Заев и да каже дека се е нормално. Професорката Ана Глигич, жената која во 1972 го потврди првиот случај на вариола вера во тогашна Југославија и како микробиолог го потврди првиот Марбург вирус, ексклузивно во интервју за Канал 5, објаснува дека во Македонија мора веднаш да се реагира на кластерите. Нивно затворање и никаква дозвола за ширење од градовите каде има висок број на заразени во други градови. Со доктор Глигич разговараше Мирјана Мирчевска Јовановичеве дел од разговорот. Само да се стеже обруч око сваког жаришта и да се жариште изолује што пре и овој решичете ви то, а ми ќемо се решити короне. Морамо се решити, она ќе бити решена. На јесен ќемо видети дали то не ќе бити други талас. То ќе бити сезонска болест онда. Проблем ќе бити у томе, пошто ќе се јављати у исто време као и грип, а врло га е тешко разликовати по клиничкој слици, јер тежа грип исто даје ово што е и ово, мора ќе се радити диагностика што не е било уобичаено до сад. Додека Македонија денеска бележи рекорден број на новозаболени од коронавирусот, лидерот на ДУИ Али Ахмети го краде фокусот на јавноста со барање за прв албанец премиер на македонската влада. И СДСМ и ВМРО ДПМН експресно му одговорија дека за нив ваквото условување е неприфатливо, дека ултраамбициозниот план на Ахмети е тешко остварлив. Ценат и дел од политичките аналитичари. Андријана Лазова има повеќе.
Дуја соопшти новата цел за предстојните избори. Ахмети вели дека е време за прв премиер албанец на Македонија. Тој на Фейсбук пишува дека сите поставени цели досега како партија ги оствариле, а меѓу нив се назначувањето на Талат Џафери за собраниски спикер, министри во многу ресори, директори на институции и председатели на судови, но и законот за употреба на јазиците кој беше услов на Дуј во 2017 година за формирање на влада со СДСМ. Според Ахмети дојде ред на високите цели. Да ја реализираме определбата за да избереме ценета почитување и докажана личност, таа или тој кој што ќе го избереме заедно, за првиот албанец премиер на земјава. На секоја годишнина определуваме амбициозни цели и со време тие ги остваруваме, пишува Ахмети. На ваквата најава одговори председателот на СДСМ Зоран Заев, кој вели, ако ова е условот, коалиција за нова влада со Дуј нема да има. Заев појаснува дека премиер станува оној кој ќе обезбеди најмалку 61 пратеник и тој не се избира според етничка припадност. Доколку СДСМ победи на изборите, јас сум кандидатот за председател на влада и ќе бидам премиер кој еднакво се бори за подобар живот на сите граѓани. Доколку Дуј има ваков услов за коалиција за влада, тогаш Дуј нема да биде дел од идната влада, вели Заев. Идејата на Ахмети е неприфатлива и за ВМРО ДПМН, кој вела дека веќе е одлучено за принципот по кој ќе се назначи идниот премиер. ВМРО ДПМН ја представи идејата за кандидат мандатар и беше донесена едногласна одлука тоа да биде Христијан Мицкоски. Така што на овие избори свои кандидати покрај ВМРО ДПМН ќе имаат и СДСМ и Дуј, а финалната одлука ќе ја имаат граѓаните на избори, велат од партијата. Реакција пристигна и од Билал Касами, кој смета дека се работи за популизам од страна на Дуј. Политичкиот аналитичар Питер Арсовски вели дека со ова се отвора прашањето дали Ахмети ќе одбие коалиција со Македонска партија, доколку им биде понудено партнерство. Партиите се во потрага по нов политички наратив. И тоа е ултра амбициозен што се однесува до Дуј. Нормално е да го соопшти на 18 години роден ден на партијата. Но суштинското прашање тука не дали тој има такви амбиции кои се легитимни во политиката, туку колку се остварени. Например, дали Дуј на наредните избори ќе одбие да прави коалиција со било која македонска партија која нема да прифати премиер албанец? Во меѓувреме официјални преговори за терминот на парламентарните избори меѓу партиите нема. Лидерот на ВМРО ДПМН Мицкоски вели дека еден од условите за одредување датум е и минимум 10 дена поред, бројката на ново заразени да е помалку од 5% од бројот на тестираните. Од друга страна, владеачката СДСМ инсистира 5 јули да биде изборниот ден. Според нив необходно е што побрзо да се спроведе изборната процедура за да се формираат стабилни институции кои ќе ја менаџираат здравствено-економската криза. Дополнителната заменичка министерка за внатрешни работи најави кривична пријава за председателот на ВМРО ДПМН Мицкоски, бидејќи престојувал во затворен дел од кафеана во Дебар Мало, спротивно на протоколите. Од ВМРО ДПМН е вела дека ова е обид да се одвлече вниманието од лошото менаџирање на власта на епидемијата. Јован Ѓорговски со деталите. Кривична пријава за лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски најавува дополнителната заменик министерка за внатрешни работи Славјанка Петровска. Презентирајќи детали од ноќта кога Мицкоски беше затекнат во кафеана на Боемската улица, Петровска вели дека не станува збор за политички случај, туку за настан во кој што се сторени кривични дела. Покрај за Мицкоски, најави кривични пријави за лицата кои ноќта биле со него, како и за сите кои ја попречиле работата на службените лица. Овој случај кој говори за свеста и совеста на оние кои во време на пандемија ги прекршуваат мерките за заштита. Ова не е политички случај. Ова е настан во кој се сторени кривични дела и заради тоа, по комплетирањето на доказите, ќе биде поднесена кривична пријава, односно кривични пријави против сите кои тоа го сториле. Ќе биде поднесена кривична пријава и за попречување на службени лица да превземаат действија, како и за непочитување на мерките. Петровска откри дека од исказите на очевидците и од снимките во објектот идентификувани се лицата кои биле со Мицкоски и додаде дека меѓу нив бил поранешен владин функционер и актуелен полициски службеник. Предмет на инспекцијски надзор, како што кажа таа, бил угостителскиот објект, а не лидерот на опозициската партија. А интервенцијата на полицијата била потребна бидејќи била попречена работата на инспекторите. Од исказите на очевидците идентификувани се сите четворица присутни во внатрешноста на објектот, притоа очевидци мислам на вработени во објектот и по потврдувањето од снимките нивните имиња ќе бидат соопштени,
но можам да ви соопштам дека, односно да ви потврдам дека едно од лицата е поранешен функционер во владата, а односно во Министерството за внатрешни работи, и еден е полициски службеник. Лидерот на ВМРО ДПМН Мицкоски веднаш по настанот на социјалната мрежа Facebook призна дека бил внатре во кафеаната на Боемската улица заедно со уште неколку познаници и додаде дека е подготвен да плати парична казна. По најавата за кривична пријава од ВМРО ДПМН велат дека Мицкоски сите детали ги објаснил во Facebook статусот и уште еднаш тврдат дека ова се маневри за одвлекување на вниманието на јавноста откако што велат вистинското фијаско со менаџирање на коронавирусот во земјава. Повеќе од 15.000 лица ги загубиле своите работни места во изминатите 3 месеци поради корона кризата. Прогнозите за следните месеци се уште по-песимистички. Работодавачите велат на конец висат работните места на уште најмалку 40.000 работници. Катерина Капковска. Над 15.000 работни места се изгубени за 3 месеци, покажуваат податоците на Агенцијата за вработување. Според податоците на крајот на мај регистрирани се вкупно 121.187 невработени лица, што е повеќе за 15.371 граѓанин во однос на февруари годинава, пред почеток на корона кризата. Во март пак, кога поголем дел од секторите се затворија со цел спречување на ширењето на заразата, бројката рипнала за близу 2.000, а трендот на пораст продолжи и во наредните месеци. Растот е најголем во месец април, кога како невработени се пријавиле плюс над 7.000 граѓани. А очекувањата на бизнис секторот се уште по-поистимистички. Миле Бошков од Бизнис Конфедерацијата за Канал 5 вели дека анкетите им покажале дека на околу 40 до 50.000 граѓани работното место им виси на конец поради корона кризата. Еден друг податок, околу 40.000 места, работни места, е дека во овој период од 3 месеци е фрапантен податок дека се изгубени работни часови еквивалентни на 85.000 работни места. И тоа значи дека навистина имаме стагнирање во економијата. Економијата сега трпи удари, но закрепнувањето ќе биде уште потешко, вели Бошков. Работните места, како и целата економија, ќе се зачуваат само доколку финансиската помош од владата продолжи и по периодот на кризата. Што се однесува до мерките и што се однесува до помошта, треба да биде директно од владата, меѓутоа треба да биде директно и во комуникација со бизнис заедницата и со синдикатите, и тоа да се изнаоѓат мерки кои можат да помогнат да се задржат работни места, меѓутоа исто така и флексибилно да се управуваат. Барање за продолжување на важењето на мерките побараа повеќе бизнисмени и стопански комори. Владата остави можност помошта да продолжи, но за сега нема најави кога и како тоа би се случило. Клубот на гувернирите на централните банки од Централна Азија, Црноморскиот регион и Балканот ја потврдија заложбата за водење политики кои ги поддржуваат ценовната и финансиската стабилност, а дополнително во рамки на просторот за делување на централните банки и дадоа поддршка на економското заздравување во време траење, колку што е потребно за да се надмине кризата, предизвикана од пандемијата на COVID-19. Оваа заложба била истакната на 43-та средба на клубот на гувернирите на централните банки од овие држави, на која учествуваше и гувернирката на Народната банка Анита Ангеловска-Бежовска. Искуствата покажуваат дека реакцијата на централните банки во основа е преку намалување на основната каматна стапка, ослободување ликвидност во банкарскиот систем преку различни монетарни инструменти и проширување на листата на харти од вредност кои се прифатливи за обезбедување на дополнителна ликвидност на банките од страна на централните банки. Одделно беа посочени и активност за обезбедување по поволни услови за отплата на банкарските кредити од страна на кредитокорисниците погодени од кризата и стимулирање на тамошно по поволно кредитирање, особено на погодените сектори, се наведува во соопштението. Две недели карантин за македонските државјани кои ќе влезат во Бугарија. Ваква одлука донесоа властите во Софија откако во земјава повторно се бележи голем број заболени од коронавирусот. Во меѓувреме европските земји ги отвораат границите со соседите и ги укинуваат ограничувањата за патување. Јован Ѓорговски има повеќе.
Македонските државјани кои ќе влезат во Бугарија ќе треба да поминат 14-дневен карантин. Ваквата препорака на тамошните власти доаѓа по зголемениот број на позитивни случаи од коронавирусот во земјава изминатиот период. Во исто време пак официјална Софија ја крева рампата за државјани од Босна и Херцеговина и Црна Гора. Токму Црна Гора на почетокот на неделава забрани влез на македонските државјани бидејќи земјава повеќе не ги исполнуваше воспоставените критериуми на тамошните власти, односно се надмина бројката од 25 заболени на 100.000 жители. Меѓу останатите држави од регионот, Албанија и Србија веќе ги отворија границите, а Грција се очекува тоа да го стори на 15 јуни. Од денеска пак се укинуваат и ограничувањата за патување меѓу Унгарија, Австрија, Чешка и Словачка. Благодарение на успешната здравствена заштита, денеска ние заедно ќе дозволиме на граѓаните на Австрија, Чешка и Словачка да се движат без рестрикции. На граѓаните ќе им биде дозволено да ги поминат границите без негативен тест за коронавирус и без задолжителниот карантин. Чешка планира од 15 јуни да дозволи неограничен влез на граѓани од над 20 европски држави, а патниците кои пристигнуваат од земји каде епидемијата е сеуште присутна, ќе мораат да прикажат негативен тест или пак да бидат во карантин. Италија пак, која постепено почна да ги намалува мерките, најави дека рампата нема да ја крене за држави кои не се членки на Европската унија. Нема да дозволиме странските државјани од земјите кои не се дел од Европската унија да влезат во Италија ниту по 15 јуни. Наша обврска е да ги заштитиме животите и здравјето на нашиот народ. Во преседна викенд карантинот во земјава пак од Министерството за внатрешни работи соопштија дека македонските државјани кои ќе влезат во земјава во наредните неколку дена ќе треба да го почитуваат воспоставениот протокол, односно меѓу другото да прикажат и негативен PCR тест. По 10 години без било каква заштита од град и слични временски непогоди, земјоделците повторно без страф може да погледнат кон облаците. Ракетниот систем кој беше синоним за градобина заштита сега е заменет со современ начин на одбрана на посевите и имотите со авионско засејување на облаците со активна материја која градот го претвора во дошт. Повеќе од прилогот на Игор Манасиевски. По една деценија, оставени на милост и немилост, конечно земјоделците повторно добија заштита од град. Ракетниот систем, кој беше порано синоним за градобина заштита, се замени со современ начин на одбрана на посевите и имотите на граѓаните со авионско засејување на облаците со сребро јодит, активна материја која во облакот, по реакцијата, градот го претвара во дошт. Од Управата за хидрометеоролошки работи, институцијата која го раководи целиот процес на современа градобина заштита, не ветуваат 100% ефикасност, бидејќи такво нешто никаде во светот нема, но уверуваат дека земјоделците и граѓаните ќе имаат помалку потреба при секоја нестабилност да гледаат во облаци. Една од причините, значи зошто се одлучивме за авионски систем, беше што авионскиот систем од сите податоци кои ги собравме малтене од целиот свет беше се покажал како поефикасен, во засејувањето како попрецизен. Зоната на засејување, значи реагенсот баш се уфрла кај што треба да биде зоната за засејување. Во земјава има два авиони опремени со опрема и навигација, подготвени во секое време да полетат и да дојдат до точката, која ја одредува техничкиот персонал од радарските центри, каде градоносните облаци црпат влага од воздухот и тука да ја засеат активната материја, точка која што со стариот модел со ракети многу тешко се погодувала. Човекот што работи на радарот има своја предикција на радарот, му кажува каде дига, но во воздухопловот сега, што е, во ствари тоа е новитетот, има инструменти кои што кажуваат тачно каде треба да го исфрли средството. Значи, во реално време, на реално место, буквално се исфрла тачно таму каде што треба и затоа е ефикасноста многу поголема. Реагенсот кој се употребува против градот го прави македонска компанија, а за да може целиот овој систем успешно да функционира, обновен беше радарскиот центар за облаци во Ѓуриште, кој заедно со оној во Тополчани сега го следат целото небо над земјава и им даваат прецизни координати на пилотите кога и каде да се упатат за да го пресретат невремето. Моделот на современа заштита од град со авиони околу 30 години се пременува во Грција, како и во Бугарија. Оваа година целиот овој систем ќе биде ставен на еден тест, од кој ќе зависи дали и во иднина ќе имаме ефикасна современа заштита од градобини облаци. Манастирот Свети Никола, сместен во пазувите на Селечка планина, кој се наоѓа на 15 километри од Прилеп, плени со својата убавина. Сликата од ова прекрасно место ја пренесува Зоран Умировски.
Манастирот Свети Никола, сместен во пазовите на Салечка планина, широко ги има отворено вратите и за верниците, и за добронамерниците. Изграден е 1872 година на место кое создава чувство на посебен мир во душата. На 2 километри на целото Прилепец, а оддалечен 15 километри од Прилеп, овој манастирски комплекс има чудотворна и исцелителна сила. Црквата е еднокорабна, со иконостас, но без живопис. Велат дека оваа убавина ја препознале и многу доктори, но и партизаните, бидејќи за време на НОП местото било користено и како болница. Покрај заверници за престој, во времето одека било преку летото и носеле дечината на рехабилитација од градни болести. Откако се направи патов, многу се зголеми посетеността и многу се незадоволни. Еве се планираме камбанарија сакаме да направиме. Сакаме да обновиме и мрежава од електрична напојување од електрична енергија. Имаме многу голем проблем со тоа. И се сакаме линијата да смениме се тоа, да видиме кој ќе помогне. На влезната врата пишува, само Господ знае кој се има помогнато за изградба на овој духовен комплекс. Но е запишано дека ова место за 300 златни лири го купиле брајката од познатата прилепска фамилија Хаджимитревци, а во дворот има три свети води со силна исцелителна моќ. Во тој дел на водата е за Света Петка, Света Недела и Богородица. Тука. После имаме вода ваму, Свети Николска. Му има помогнато, да, и некои што немале дечина и што имале за и здравје, имале. Неколку четири души, како јас, откако сум дојдена, си има четири дечина. Патот до манастирската порта е асфалтиран. Новите над 5 километри, чинат 40 милиони денари. Парите се од Агенцијата за финансиска поддршка за рурален развој и од Прилепскиот општински буџет. Тоа овозможува и подобар развој на манастирскиот туризам, но и да се купи убаво квалитетно и надалеку познато бело овчко сирење од големото манастирско стадо овци. Со најнови информации гледајте не во 20:30, останете на канал 5, следува по рекламите ново издание на емисијата Самовистина. Пријатна вечер.